Здравейте! Аз съм Марио. И аз съм Ивона. И днес ново видео. Ново видео на нашия канал. Subscribe, кеп, yep. Не знам дека ќе ви привличаме со тоа што ќе го кажеме денес. Добро, мислам дека е тоналитетот ви го погодихме. Тоа е тоа, нели? Само ви фалеше она моето на крај. Welcome back! На крај ќе го направиш. На крај. Не, чеки камера, иден. Welcome back! Одлично. Вирам дека ќе биде повторно дужење. Марко не е со термометар, нема ништо седативи. Тука сум и кватро фантастико. Рекохме дека оваа дружба мора... Па не достигавте луѓе. Ја тогаш од... Тогаш од оправдани... 39 температура доле. Булен беше, умираше по дома, јас тука го минував. Како и да е, добре ни дојдовте. Драго ни е што сте повторно овде. Не, не, не. Јас ви кажав и зад камерите, едноставно вие сте сега една таква експанзија, една таква убава позитивна бомба сте во општеството. Генерално некако тенденцијата и таа млада генерација да го прави тоа што го правите вие. Вие ви кажав дека сте еден од најголемите идоли на мојата внука. Да. Та без да провери што има денес Ивона и Марио, едноставно не и трга денес. Не смееш. Така, се останувате маске во тука на вието. Еве, ако поздравуваме. Поздрав до Кира. Се кубаме убав ден. Кира. Да, Кира. А, Кира. Кира, голем поздрав до Кира. Име. Да. Многу баба. Оно што јас и тогаш ве прашав, во суштина, која е поентата на вашите видеа? Што е оно што сакате да го постигнете со видеата што ги постирате на YouTube? Наставка, исклучува наставка. Тоа е тоа. Чекаш, што последно време почнавме и малце памет да солиме, затоа што сфативме дека имаме големо влијание, па рековме и таа платформа да искористиме на еден едукативен начин, преку хумор и онака ненаметливо за децата да излечат некоја поента од сите тие наши видеа, да не биде само церење и кезење и времето да го поминуваат гледајќи нешто што е смешно, меѓутоа не е едукативно, така да пробавме едукација да уфрлиме да од време на време. Да. Што ми кажала Ивона, да ги воспитуваме малку. Не, сериозно, делувате, инфлуенсни сте на свој начин да ја кренете свесни во некои проблематики со кои што може би се сочуваат. Да, да. Постојано, тоа на Инстаграм е постојано. Бидејќи ќе се постојувате со вашата приказна која што споделувате. Денес јас секогаш велам дека сајбербулингот е многу распространет, а вие само на прекосите на тоа што да бидат свои, да бидат уникатни, да се покажат како што мислат. Ние сме многу автентични сами по себе, може би се одличен пример за тоа дека никој не е совршен, меѓутоа секогаш може да се прифатиме такви какви што сме. Јас може би имам исфеминизирани покрети и она е дебела. И тоа е нормално. И треба да живееме. Ако набројуваме тогаш, ама... Сите си имаме snake money, nobody is perfect, што би се рекло. Така да, па ние тоа сакаме да го пренесеме. Да не ги филуваме сликите, не се правам, не се тенчам. Еве, ма која сум, тоа е тоа. Знаете што денеска конекцијата е ова со ова тука. Да. Ова е само... Енергијата е нешто што секогаш знае толку крај, тука се затвараат сите порти. Кога човек има душа, мислам дека се друго е некако занемарливо, а кај вас двајца се чувствува баш тоа. Значи, сте забавни, сте интересни, меѓутоа тоа што си го носите внатре излегува на површина и тоа е она најважното и претпоставувам дека тоа е тоа сушно што ги влече луѓето за да ве гледаат и за да се поистоветуваат со вас и да го доживеат она што вие го правите на YouTube. Да, стигнуваат пораки дневна до ќе сте ме маски во денот, онака глава сакам да ми помине, ја вклучувам и во не Марио каналот и ве се смејам. Креацијата вие ви нема веќе хоризонти, вака оди само патува. И сега двајцата се меѓу другото и мислам музичари, пејачи, ајде како да го кажам тоа, и тоа пеете, не е шала. Балансирате ли нешто помеѓу пеењето и ова што го работите? Па све тоа поврза, се тоа шоу бизнис. Ше тоа шоу бизнис. Да не беше, па ние кога гостувавме прв пат, рековме да не ни беше таа платформа која што имавме, која што почнавме уште на 12-13 години, сега може би не би растеле толку бргу, затоа што Македонија е многу тешко да се покажат и броевите кои што ги имаме ние моментално на нашиот YouTube канал, али таа платформа музичка која што ние имаме и која што уште ја негуваме и ја чуваме, не значи многу. Кој време постоите само на YouTube, кажете ми? Година. Година и два месеци. Браво. Година и два месеци, иако... толкава бројка, браво. Не, оно што ми е... Ми импонира кај вас е дека сериозно имате големо веќе портфолио. Вие, знаеште, за да стигнете до оваа платформа со толку веќе следбеници кои што сакаат да ве консумираат секојдневно, сте направиле нешто добро, сте оставиле белек некаков печат. Дали тоа било некој тален шоу, дали тоа било сега, ке зборим и за Макфе, секако 33-то издание и така натаму. Човек се челичи во текот на годините. Во одредена фаза во животот мора некои работи да се случат, за да
бидеш и психолошки... Имаме голем багаж зад себе, без разлика на успесите кои сме ги постигнувале, сме се соочили со многу падови, меѓутоа сето тоа не направило ова што сме денеска и уопште не би менувале ништо. Ние се познаваме многу години, сме соработувале како нели на музичко поле, сме били и колеги, потоа најдобри пријатели. Одлучивме да отвориме заеднички YouTube канал, затоа што у тој момент бевме единствени што двајца снимаат за YouTube, притоа луѓето претходно да, не знаеа како музичари. Да, па не постојат, сега може би и постојат. Амштајн со Кика? Да, добро, да, памтам, толку памтам. Они се дечко и девојка, но имаат нели поединечни канали. Не се знаеле? Дечко и девојка. Треба да се дознае. Мачерме. Јас ви изгледаш така. Не, па врска се, да. Не, ние не сме. Ние не сме во врска, но тоа е вечна дилема меѓу нашите следбеници и постојано повторуваме дека сме најдобри пријатели веќе со години и тоа одлично ни оди како таков тандем, бројките ако се мерило за успех, тогаш ние сме успешни во она што го работиме и многу сме среќни што постојано ете до нас стигаат разноразни позитивни коментари, како негативни, така и позитивни, но многу повеќе позитивни. Одиме прво со челенџот или одиме прво со маквес? Не, јас мислам да го маквес, да си го нака, да си го искористиме. Да слушаме најновата нумера на Ивона, која што ја отпеа на маквес. Прво само колку си задоволна од твојот настап на маквес и колку си задоволна од тоа како помина песната. Прекрасно. Значи денеска е месец дена од објавување од нацртот, онака баш. Така сме доенче. Да, доенче сме веќе месец дена. Јас сум презадоволна. Мојата првенци, мојата прва љубов оди одлично. Јас така си ја велам, убав е овој свет, првата моја нумера и многу ми е драго што вака оди по полека и се слуша, секојдневно ми стигнуваат снимци, видео снимци како луѓето слушаат. Ама така градација песата. Имаме убав свет. Одлично фестивалски многу. Можеме да ја слушнеме пак и скоментираме. Јасно, уживате со раскошот. Месец дена е денеска од... Остани свој, колку што можеш. Не барам јас ништо да кажеш. Убав е овој свет, не биди тажен. Позај ми бар насмевка една. Животот мој сега е песна. Убав е овој свет, кога се сака. Убав е овој свет, подај ми рака. Имаш во очите чуден сјај, дека ме сакаш ти, добро знам. Сонце
изгледат ме и кастингот. Убав е овој свет, дефинитивно. Убав е овој свет, да. Убав е овој свет и со вакви 20 млади други како вас. И со вакви како вас. Гледам како спотот Марио... Марио е модел. Модел, две точки, Марио Рангеловски. Марио е по потреба. Ти треба, пријателе мој, сега еден booking number, број, таму, промовирај. Чекај сега вака. Прво за малку за нумирата, а потоа Марио ќе го прашаме за неговата нова работа, која што да, ја работи во моментов. Гледате колку приказни имаме, не можеме да го кажеме. Не треба се кај маратонско едно. Ајде да кажеме маратонско дружење. Ајде, отворете канал телевизија, отворете и доаѓа. Прво Ивона за твојата нумера. Колку си ти задоволна од истата? Те прашав. Да. Како си задоволна од тандемот со кој што работеше и мислиш ли дека ќе заживее оваа песна во онака во вистинска смисла? Ја после учествувањето на сите шоуа што учествував, нели, добивав многу песни и чекав некоја вистинска која што ќе го разбуди она нешто у мене, да ја слушам и да кажам да, таа е моја. Кога Филип Неделковски, синот на Огнен Неделковски, ми ја прати песнава и ми сконтактира и ми го пратија демото, уште на првото слушање, иако не беше демото, деци, нешто најслушано, кажав тоа е тоа. Значи, убав е овој свет, ќе биде моја песна. Супер. И во соработка со значи, синот на Огнен Неделковски, Филип Неделковски и Дарко Тасаф аранжман, се создаде убав овој свет и се надевам та одлично оди. Сега мислам дека отприлика има 50.000 прегледи, се надевам дека уште ќе расте. Така, направиме еден солиден видеозапис, у кој јас сум модел, го работаа наши драги пријатели Давид Радичевски, Александар Резински, Риджо, го монтираш Александар Комненович и така натаму. Вие создавате една сериозна екипа за себе, вие не сте... Што се вели на почеток во зародиште сега на тери. Па, кога почнавме, бевме сами, бевме уплашени дали ќе... Скептично, верувам дека постоја. Се сами правиме, све сами. Буквално, ти го сам еден студио, се снимаше песнава, однака као добра е, како испеав, супер. Ај спотот три дена, ваму, таму, влечи, сучи, бидна, маквес, тот излез и песнава. Септември беше најтежок месец у мојот живот. Ама продуктивен. Али, не, нормално продуктивен. Еве продуктот како се гледа, се примитува. Кажи ми, Марио, за твојата нова работа. И па вака, јавно, Јавно одамна сум работен во Фондација за култура и спорт при град Куманово, односно при Општина Куманово. А ви кам ја за па Куманово! И сум ете така... Кумановци ги глезли. Да, и моментално организираме нели, културни манифестации и настани во градот. Певе и вас ке ве поканам и сите наши драги гледачи во овој момент да дојете на 9 и 10 ноември, односто сеја во петок и сабота, да го прославиме роденденот на градот, односно 499 години постојање на Куманово и 74 од ослободувањето. И гости на тој концерт ќе ни бидат Дзвонко Богдан во петок, заедно со Кумановски тамбураши Нино Величковски Сандра, а во сабота покрај Хари Матахари, неговиот голем концерт на градскиот площад, ќе пееме јас и Ивона, нашата браво! Драга Мартија и Мартинијан. Така браво! Да, сите сте повикани една вечер онака за народно, друга вечер за поп. Се собраме, види ги, види. Да. Од сега понатаму ќе се значи ќе колаборираме и за други настани, апсолутно, така? Апсолутно. Ние ќе се повикнеме у Куманово кој ќе напови така. Не, тоа е желба на нашите сограѓани, многу се милуваат кога ние им пееме, така да и оваа година како драго ми што секој град поеднаш треба да инвестира во себе, да речеме од спорт, култура, забава и така натаму, за да се едноставно не треба да биде се фокусирано во Скопје. Ние секогаш велиме. Јас сакам да имам причина да го посетам така. Куманово, еве викендов имаш, така да. Викендов имате каде и да седите и да престојувате и да ни дојдете и да се дружите. Да. Околу кафе чиј излеваш таму Куманово. Куде искачаш? Куде искачаш? Леле, сега сите ќе не... Нова сега, како дојде, така дојде. Куде искачаш на градски площад? Куде искачаш? Куде искачаш, Марче, ти? На градски площад. На градски площад? На градски площад. Добро. Да ги гледаш и Вона и Марија. О, па ја гледам со внука ми, како ти кажам. Со внуку ми. Со внуку. Ке ме научите. Едноставно, да не ми заверат. Language challenge не па следна бриде. Инако, Елена, како да ви кажам, маестрална воделек. И да знаете, не ли, Елена, кога се знае тоа. Ме молам, ме молам. Марко, нека не отворам. Благодарам. Еве, ја од режија добив комплименти за моите делеки. Не, знам, Гергелиско да го тера малце, знам, али треба да се научи. Треба да го знаеш, така ќе те сакаат сите. Апсолутно. Ајде со предизвикот, молам, уди ме. Може ли вака? Водничка, прво. Знаеш својот партнер, ова е, вака да се разбираме, не е патетирана наша игра, меѓутоа... Ова е нешто така да си имаме занимација. А, о, леле, много сакам оваа игра. Значи, колку се познавате ние двајца, колку се познаваме ние двајца. И ние двајца? Апсолутно, глечаме сега.
Oh my gosh, pa ti iznenadovanje, mene si mi napravila, Marča. Kako? Čekaj, sega vaka. Koj vleče? Jas? Vleče isto to za site važi. Ajde. Ko je to? Ajde, čekaj, vidi list. Omiljeno mesto je prvo da prašenje. Omiljeno mesto, kakvo mesto? Kaži mi na grad, država. Lokacija? Ajde, mesto, nešto, grad. Ili ajde da... U koje smisla Marča sam? Ajde, mesto, neka vide kafić. Ona treba da napiše koja je moja, to je jasno izino. Ajde, tako. Kafić. Lokacija, ajde. Kafić? Lokacija. Nije, kje pišuva me grad. Čekaj da ne si gledam, da vidim koliko se poznavam. Aj, može i Ivo Skupje. Apsolutno. Ama ne lokacija kao kafić, nego mesto, može? Može. Kako smetam neka ti se svinja? Ajde. Nismo gotovi. Drugije da se... Dobro, dogovorite. Tom. Da li je New York i Milan grad? Da, na ne Vijena. Da li tebe Vijena? Da. Dobro, ja si ti lokacija. Da li mače vodno ti je mista... Pa, jedno pomilim te. Dobro. Gradska par, da. Super. 1-0. Odi me, ajde. 1-0, ajde. 1-1. Udi me ponakom. Ili 0-0. Ajde, Mario. Ajde. Opa. Omiljen koncert. Damn, girl. Znam za tebe. Ja znam za tebe. Na mene ne znaš koji mi je, ja na tebe znam. Wow. Može režija? Može režija? Zuzete režija, dodeka pišu vat. Tara, ovu mi se čitova. Gaz, gaz. Seriozno? To je to. A za tebe Queen. Da? Jasno. Ja napišem za mobilni kontakt. A zašto? Dino Milinč. Isto. Okej. Iz koncert, bravo. Okej. Idemo next. Idemo next, ajde ja zvrčam. Ajde. Umilan akter, odnosno akterka za stranski zgurubama? Na. Ja to ne znam. Marča, se ja imaš pujše. Lele, Ivona ima... Marča ima pujše. Una momento. Aj, može serija? Ajde, može serija. Zato što ona ne znam. Znam. Lele. Znam. Ama ja znam pujše za tebe, se ja. Ajde, posljedna da. Jaske ja stavam. Ja znam odmah. Ako te pogodam, znači srodna duša si. Ne znam, ali i ja ne znam kako se vika. Anatomy nešto, kao Grey Anatomy. Grey's Anatomy. Eto. A to da 100. 100. Prekrasno. Okej. Ajde. Nije prekrasno, užasno. Ajde ti. Ona je medija. Užasna serija. Walking Dead. Da. Znaje gdje je zbori. A na Marko, The Haunting of Hill House. Jedno posljednite. Dobre. Jedno posljednite. The Haunting of Hill House. The Haunting of Hill House. Ajde ušte jedno. Ajde ušte jedno. Ja napišem The Haunting of the Hill House. Ej, dobro, sako mi igri. Ej. Idemo ako natamo. Marče, pa dobro se poznamo. Omiljena ličnost. Omiljena ličnost. Ajde. Ama, koja je smisla? Ličnost? Motivator? Čekaj. Evo ja znam kratko i jasno. Viki znaje. Znaješ, Viki? Čekaj. Znaje? Čekaj malca. Motivacijska ličnost. Ne. Ne, ne, može od familija, od rudnini. E. Ajde. Ovo je mnogo opšir. Ама чекай, за мене која ми е? За тебе? Да. Тебе, татко ти, мајка ти. Па како млад? Не, Ивона и Омилена лично си Ивона и лафа у хороскоп иначе. Да. Pita je vred. Ja napišem Ana Vučević, Safari duha. Dobro, evo, meni mi je Ana Vučević, ako ste slušali Safari duha. Au, kako ne. Da. Skidam kapu. Seriozno, koliko se poznavate generalno? Pa vidim, jesi si ludija. Sve potrefifme skoro. Čekaj da vidim. Nima neko da... Pisna. Ajde ušte jedna. Ajde ušte jedna i gotovo završila me. Sam sa pisna. Lele, so pisna, Marča, ja i ti milioni imam. Ama, ako aj pogodi mi koja što mi se svidja. Jaz kje pogledam tebe, što ti se svidja nekoja, čekaj. Šel Mendes? Na mene dana ne zve Borak Yellow, Cardi B. Cardi B! Omaj, ti daš! Nije loš, makar ste... Čekaj. Ne znam cegmari Valsov umigil, Cardi B i Nicki Minaj. A ima tri dueti, pa dojepa se. Kako se vikaše? Čekaj. Aj, ni zaostanuvate. Da znajete. Ni zaostanuvate. Treba kanal da si napravi. Napišete me, ubape ovoj sveti. Amen, ne znam. E, ovoj svet. Pobednik na demo. Ja svakak je napišam. Ćao, tuti.
Јас ќе напишам и Чијан како умилен еден од артистите на Марчо. Тука сме. И тука сме со сила. Ти кажам, па добри сме човече. Мора да ни дадете 2 минути ние на вас да ви поставиме принцип. Ова време сме живи. 3-4 минути доман. Пошто поради тоа што ние сме пејачи, ова мисле има да пропеете. Има еден предизвик кој се вика One Word One Song, односно еден збор една песна. Ние ќе ви кажеме еден збор, а вие треба да запеете песна која го има тој збор. Аха, да речеме... Ама, ајде прво Марко, па... Да, јасно, Марко... Може, ајде. Ајде. Тивка. Тивка, но ке си те спијат, само ние... Може така? Може. Браво, мене ми текна, но на тоше... Усни на усни, тивка, музика. Оке, ајде. Дојдов. И како се погоди? Ево, ова сте боле! Ова сте боле! Сега сте ни озбилни конкуренци. Ние сакаме да ви дадеме во нека... Ипа, ние можем исто да го направиме. Може со странски зборови сега? Ајде, странски. Ја за Марио. Ајде. Со странски. Чекај. Ај, Марчо, ти ако побрзо смисли? Nothing. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. Лене, сакам караоке со вас. Дај да ма чепо да подсетиме. Someone. Greeting. The scars of your twin... Има breathing. Не е breathing. Не е breathing. Just keep breathing and breathing and breathing. Али она кога има нешто стандардно, мене се да ми кажеш најобш двор така песнава, да се вика нема ми така. Ајде уште една. Машка сме лајв. Ајде дајте ми нешто. Ајде уште една. Чека, Марче, се ти си прв. Мене не тек најде нешто полесно да ти дадам. Полесно. Не има лесно, него тоа е момент на инспирација. Bleeding. Keep bleeding, keep bleeding. А таа ми беше асоциација песна, види, браво. Добро. Да. И мене тајно моја преска. Да, вида. Ајде уште една. Ајде вие уште една на нас, ние на вас. Ајде. Сега ние на вас странска. Не, чекате уште една. Уште една, јас не кажав зборче. Да. Ајде. Чека, ба не знам. Македонско нека е? Македонско може? Прејска, нешто си слушнала прејска? Не знам. Македонско нешто, ајде. Не ми текнува. Love me. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broken. Вие сте мастер, пе да ви кажам. Ова е, ова е. Па сега, пејачи сме. Ајде уште една за нас. Ајде. Леле, ајде, имаме веќе време. Ајде, заедничка една, ке ви кажеме. Ајде, заедно ке мислиме. Заедно ке мислиме. Македонска. Може да биде... Свет. Убав е овој свет. Е, ја ни накрепаме таа песна. Ме витек на мојот свет се вика музика. Нема вера ниту граница. Ви благодарам на вистина. Нека ни се... Нека ги има овие средби многу почесто. Нека ги има на вас, ние сме слепа. А и вие дојте ни помагало да се направим едно видео за нашиот канал. Да ви кажам, следен пат одиме со малку поголем челендж. Ново на градски площад. Да. Ами стварно, дојте ни на канал, там правим и по-екстремни челенджи, кои може да не се завака добро утро. Правиме батл челендж со вас, ова беше фантастично. Останете секогаш феномени и... Едноставно бидете свој како и секогаш. Не дозволувајте ништо да ви направи дистракшн од насопта. Да. И поздравуваме сите, да. Слушаме Карпина Бучева со нашиот македонски хит. И филе хитот. Да? Бели цветови. Да. Да коментирате, чека си го да